Иако малку кој очекуваше Осогово, од гостувањето во Пешчево се врати со победа и нови три бода. Победена е екипата на Китго, која во претходното коло ја победи Тиверија среде Струмица, што зборува за нејзиниот квалитет. Од членови на управата дознаваме дека жолто-сините одиграле зрело, цврсто во одбраната и мудро во контранапади. Како резултат на таквата игра, првото полувреме заврши без голови, а во вториот дел кочанскиот третолигаш го покажа својот карактер и со головите на Тодоров и Натков стигна до конечни 2:0. Во седмото коло се постигнати следните резултати: Слога 1934 Каменица Саса 2:4, Василево Брегалница Голак 1:1, Малеш ја совлада екипата на Тиверија со 3:0, Бирли Конче загуби на свој терен од Плачковица со 0:7, Рудар загуби од Овче Поле со 1:5, Напредок Здравје го победи Работник со 1:0 и Китго загуби од Осогово во Пехчево 0:2. Слободна во ова коло беше екипата на Беласица. И покрај неиграњето, Беласица со 18 бода останува на челната позиција. Ја следи Овче Поле со 16, а зад нив се Плачковица и Осогово со по 15 бода. Каменица Саса и Китго Пехчево имаат освоено по 12 бодови, Работник 10, Малеш и Напредок Здравје имаат освоено по 9 бода, Тиверија 8, Брегалница Голак и Слога 1934 по 6 бода, Василево 5, Рудар 1 и Бирли Конче досега нема освоено ниту еден бод. Во недела во Кочани гостува екипата на Малеш од Берово. Слога 1934 има тешко гостување во Свети Николе, а едно од локалните дербија на истокот се игра во Делчево, каде Брегалница Голак ја пречекува екипата на Китго од Пехчево.